Ајде Ирлија новиот ден, почитувани гледачи. Еден голем поздрав ви испраќаме од екипата на Вкусот на традицијата од комплексот Етно село Тимчевски. Денеска би сакала да ви направам брзи домашни пирошки. Меки, вкусни, а одозгора крцкави. Значи, кога ќе ви се најави некој, ви доаѓа дома, а вие се чудите, нели, по цел ден на работа, нема ништо дома, што, како отвараш ладилник, гледаш, има јајце, во кујната имаме брашно, пециво. Секоја домаќинка чува дома пециво и ред други работи. Сите тие работи ќе ги соберете и ете ги пирошките, а декоративни за трпеза, прекрасно, вкусно, сладко. Секогаш кога така нешто ќе ни се пријаде на брзина, а ги сакам тие рецепти, ги правам токму овие. За овие домашни пирошки нас ќе ни биде потребно. Прво, 2 јајца и 250 мл јогурт, 100 грама кашкавал рендан и 150 грама рендана салама. Сега, може би немате салама, ако имате сланина, пробајте да изрендате, ако е потврда, посува. Меѓутоа со салама е најдобро. Ќе ни треба околу 450 грама брашно, една китка Макдонос, или ако не сте толку љубители на Макдонос, стајте, например, ако имате рукола, и рукола може да се стави. Јас еднашка ставив и рукола и прекрасно беше. Немав Макдонос дома. Едно пакетче прашок за пecivo, 1 прстоват сол, 1 прстоват шекер, малку триена сол и многу масло да се покрие вака најмалку 2 прста садот во кој што вие тоа ќе го пржите. Ке ни треба една оклагија и едно остро ноже и лажица за мешање. Јас веќе го пуштив шпорето, тоа е сринглата, и вие тоа направете го, за да биде многу врела, многу загреана. Најпрвин ќе ги изматам јајцата. Земам една чинија за отпадот. Ете така. Ставам 1 прстов чекер и 1 прстов сол. И ќе ги изматам јајцата. Доста им е толку. Го ставам јогуртот внатре. Го ставам прашокот за печиво. Промешувам. Сега ја ставам саламата внатре. Можете пилешка, можете свинска, го ставам кашкавалот. Ако немате кашкавал во фрижидерот, можете да ставите сирење. Така. Промешувам. Добар ден, ти благодарам, Виктор, секогаш си со нас, значи секогаш си тука кога ни требаш. Јас заборавив дрвени лажици и Виктор еве ми донесе, затоа што веќе не ми треба маталката. Става малку триена сол тука, па една кафена полна лажица. Оставам Макдоносот.
И сега ќе промешам и ќе почнам да го ставам брашното. Треба да формираме едно тврдо тесто. Ете. И почнувам сега со брашното. За да на крај веќе го месам на рака. Јас по мое ќе му додадам и малку масло внатре. Знаете, 4-5 супени лашици. Ево ова од мене, затоа што мислам дека ќе биде подобро. Така. Додавам уште брашно. Може би јогуртот беше потечен, затоа ќе ми треба и уште за замесување. Ајде така. Сега веќе ќе го извадам на работната површина. Ќе наросам брашно и го вадам тестото, тоест целата смеса, на работната површина. Така. И почнувам да месам. Значи да направам едно тесто кое што нема да се лепи на раката. Леле, ова децата напросто го обожаваат. Морам да му додадам уште брашно, не, но еве, кажав 450 грама, но сигурно кај мене ќе отиде 500. И вака, го месиме како тесто, нели, за леп. Да го собере целото брашно. Еве го, веќе се формира. Сега ќе наросам и за да ја направам кората со оклагијата. Треба да има брашно доле, за да не се лепи во текот на пржењето. Ете така. Тестото ни е веќе готово. Повторно ќе набрашам, така. И сега ќе ја земам оклагијата и ќе направам една кора која што може би е еден прст дебела. И мислам дека е доволно. Сега ќе земам еден нож и ќе направам правоаголници. Ке се потрудиме, нели, да бидат сите исти, не баш исти, нели, приближно. Ај така, и вака на средината. Пак и овде наросувам.
И продолжувам по страните. Всушност го кројам тестото. И краевите ќе ги отстранам. Значи за да бидат сите исти. Вака. Ете така. И овие исто така. Од нив повторно ќе формирам кора. Така. И овие уште малку. И сега ставам масло во тавчето. Реков, многу масло треба да има, за да можат убаво да се испршат. Додека се загрева маслото, јас ќе го искројам уште малку тестото. Така. Си ги вадам пирошките всушност. Ете така. И овдека може да одиме со уште еден ред. Така. И ги вадиме, а од ова ќе измесам уште една кора. И постапката ќе ја повторам. И ова исто. Да. Сега вака е важно да ги одвоиме. И мислам дека ова е веќе готово, но ќе проверам. Така, да видам. Не е уште малку. Нека го тоа. Да се ги наредам да се подготвени, за да одат на масло. Ете така. Ете, гледате колку е ова брза работа. Ем брзо, ем вкусно. Ете така. Мислам дека веќе можеме да ставаме. Да. Ајде. Да, супер, одлично. Ете така. И ќе ни треба една лажица фаталка за да можеме да ги превртуваме. И една чинија во кој што ќе ги вадам. Само ќе ви треба едно 10-15 минути да бидете покрај шпоретот. Ете така. Да ни бидат наред. Супер. Еве ги. Гледајте замерака, каков мирис се шири. Фантастично, фантастично. Значи, сега ќе ги превртам уште еднаш, ќе мислам дека ќе бидат готови. А ќе видите во меѓувреме,
А додека се пржат овие, ќе ги замолам во кујната во Етно село Тимчевски да ми направат некои додатоци. Како, например, некој сос од павлака, оди нешто со ова, па кисела краставичка, или може и лукче Макдоновче, она што се става во чорба и со тоа да се мацка, а и она моето ја што го правам со маслото, со буковецот, може и во тоа. Не барат многу, значи кога ќе добијат една медова боја, тогаш се веќе готови. Така. Можам да му ставам уште. Само немојте многу да редите во тавчето, затоа што може и да се залепат, они нема да имат комоција да се испржат, нели? Така видете какви се. Сега ќе им ставам салфетка, тоест на чинијата ќе ставам салфетка, затоа што ќе се изненадите кога ќе забележите дека всушност воопшто, значи воопшто нема да имаат масло. Така. И мислам дека еве го првото е готово, а и овие се. Еве каква боја треба да имат, баш мед боја. Мислам дека ова веќе можам да го вадам. Така. Ај, ова уште 10 секунди, додека тоа се пржи, ќе му додадам нови. Како мириса! Прекрасно. Еви ова е готова. Така. Вадам едно, ставам друго. И ова е готова. Така. Супер. Сега додека тие си се пржат, јас ќе го измесам и ова што остана. Значи можете паралелно сето тоа да го правите. Така. Сега малку нема да ви биде мазно, нели, под рацете, затоа што има рендана салама, има рендан кашкавал. Ете, така. Супер! Ставам и другите. Така. И сега повторно со оклагијата. И него ќе го искроја. На средина прво. Па можете и други форми. Не мора да се правоаголници, нели? Така. Може и во друга форма. Само да внимавам да не ми изгори ова. Ајде така. Завртувам и ја следам бојата. Најважно од се е да ја следите бојата.
Ево, овие може да бидат триаголничиња. Да видиме како ќе бидат и тие. Пак ќе употребам оклагијата. Пак малку брашненце. Охо! Така. Веќе нестрплива сум да го пробам тоа првото што го испржив. Да видам како излегува овие. Аха, ова добро, може уште малку. Може сега вака да му ставам. И може уште едно да оди. Сега да го пробам ова првото што го извадив. Како што ви кажам, крцкаво однадвор, а внатре меко, како да јадам пица. Сите ќе пробате. Има за сите. Прекрасни се. Леле, едното малку ми подгоре. Ама затоа сите други се супер. Тоа јас ке си го изедам. Ете така, ова мора уште малку. Добро, супер. Ајде, се ги останатите. Се гледаме на трпезата, драги гледачи. Останете со вкусот на традицијата. Драги мои, како изгледаат нашите волшебни, фантастични домашни пирошки. Се има во нив, значи не треба посебно сирење, кашкава, саламчи и така натаму, туку се си имаат. Еве како изгледаат, погледнете каква им е убава бојата. Крцкави одозгора, а еве ги внатре, меки како душа. По вкусот ми наликува на пица. Да ставев оригано, значи оригинал ќе биде како пица. А вака, значи можете и еве со татар сос, например, со кисела краставичка, така? Или само со павлака. Е само со павлака колку се добри. А за љубителите на лукче, макдонос, оцече, може и ова. Та една домашна, жолта, стара или винце. Ако ме прашате со што најбаво ми одговараше, со ова. Лудница. Лудница, прекрасно. Мераци, мераци. Гледате колку има, дури уште и остана во кујната. Направете ги, драги мои, овие домашни пирошки и уживајте во нив. Ова е една од рецептите кои што мене посебно ми се допаѓа. Брзо, лесно, едноставно, ефтино и тоа е тоа. И чекорете во животот храбро, па макар биле и боси, само не на коленици. На здравје до следната емисија Вкусот на традицијата. Поздрав од нашиот тим. На здравје!